Каква е состојбата на со дезинформациите и пропагандата во нашата земја? Па и статистички и реално гледано се соочуваме со голем број на дезинформации, тоа го говорат и истражувањата, го говорат и фактите. Го гледаме и го следиме секојдневно, меѓутоа она што е многу важно да се направи е да секој човек, секој наш сограѓанин, сограѓанка да стане свесна дека тие постојат околу нас, односно да може да се препознаат. Бидејќи досега многу често кога зборуваме за дезинформациите или за лажните вести, еден дел од популацијата смета дека тоа е нешто страшно, друг дел, за жал, смета дека е нешто со кое што се сака да се замолкне некој, да не се даде право на различно мислење. И мислам дека сме зборувале многу пати, би го повторил тоа тука, дека демистификацијата е многу важна, или во наједноставен превод, дека лажните вести убиваат, лажните вести прават измама, лажните вести штетат на секој од нас. Бидејќи креаторите на лажни вести имаат свои цели, да речеме лажна вест дека не постои ковид, например. И сега имаат креаторите своја цел, меѓутоа жртвата паѓа кај граѓаните, кај луѓето кои што поверувале дека не треба да примаат терапија или не треба да се тестираат или не треба да се штитат со оние што се научни мерки од ковид. И смртта настапува кај луѓе, не настапува кај само кај тие што кривдат, така што ова е само еден пример. Можеме да зборуваме за стотици милиони примери. Многу е важно да се разбере дека демистификацијата и вклучувањето на секоја единка во оваа борба, буквално секоја, е единствениот рецепт за успех. Ако продолжиме само дел да зборуваме за ова, друг дел да смета дека тоа е нешто кое што не е битно или кое што воопшто не треба му се дава внимание или дури е лажно, нема да успееме во борбата. Со оглед на тоа дека дезинформациите и пропагандата се дел од нашето секојдневие и нашиот живот, и вие веќе во вашиот одговор наметнавте некои од можните решенија, сепак еве да прецизираме како да се справиме конкретно преку акција, преку дела со предизвиците кои што ги носат дезинформациите и пропагандата. Па за почеток треба да ја ставиме темата на маса, чи на секаде, да не биде во наводници ексклузивна тема на делот, актерите, дел од луѓето кои што зборуваме. Но оваа тема туку треба да биде дел од менито на секој оброк. А заради тоа што е многу важна темата и заради тоа што тоа не може да се направи со наметнување. Може да се направи само со диалог, со мотивација, со вклучување на луѓето во процесот. Значи, еднаш за секогаш мора да разбереме дека во една земја живеат луѓе кои што размислуваат различно. И тоа е нешто кое што многу често во борбата со лажните вести го забораваме. Сметаме дека има луѓе кои што ни се таргет бидејќи веруваат во тие луѓе кои што ете изгубиле битката и не ни се таргет бидејќи не се дел од ова. Или ако сакате најдиректниот жаргон за во нашата земја, бањати и не бањати. И тоа е проблем. Значи мора да разбереме дека сите ние не треба да се делиме и дискриминираме на било кој начин. Туку мора да најдеме начин да се интегрираме и да сватиме дека за нашите животи се работи, за нашата иднина се работи. Знаете, во една војна, како што, например, војната агресија врз Украина, која што се прави, можете да имате различен став како човек, за кого верувате, каде напаѓате, односно, кому давате поддршка. Меѓутоа, како држава, ние сме земја членка на НАТО. И ние имаме стратешка цел, бидејќи одлучуваме во рамки на НАТО алијансата на која страна сме и како. И ако вие водите пропаганда со лажни вести или наседнувате на тоа, ја подкупувате позицијата на својата земја како земја членка на НАТО. Тоа значи дека собствениот стандард, собствената сигурност ја подкупувате. Вашите аспирации понатаму за членство во Европската унија, дали вашите деца, внуци ќе земаат плата која што ќе биде 1000-2000 евра, или ќе продолжиме да тонеме во оваа сиромаштија. Тоа е борбата со лажните вести, тоа мора да се објасни. Не е нешто таму, кај што некој се обединил и сака да го побие другиот, туку тоа е нешто кое што се прави за секој од нас. И затоа, првата работа е со сојузими да работиме заедно. Втората работа секако се властите, кои што е необходно, битно да вложуваат искрено во овој процес, најмногу преку транспарентност. Под број 1, под број 2, дигитализација. И тука компромисова нема. Бидејќи, ако вие имате добра транспарентност, односно висока, највисока транспарентност, институциите се многу позаштитени. Особено од политички влијанија, од корупција и слично. Третата работа, кај властите, се добрите јавни услуги. Значи, не постои
не постои институција која што е нападната од лажни вести, најчесто се напаѓа демократијата, институциите, системот, а тие институции се на сите граѓани, не постои институција која што е од било која лажна вест нападната, а дава добри, квалитетни, брзи услуги, која што може да биде таргет на тоа. Значи, ајде просто, имате вие матична книга, односно книга од за матична евиденција која што дава изводи, а таа не е дигитализирана. Сега вие, кога би имали институција која што би дала извод од матично или државјанство за 2 секунди, само со плаќање на интернет, или со одење на шалтер за една минута, а не чекање со недела ден, како велат да не случајно повторно си се родил во меѓувреме, значи, нема лажна вест која што ќе каже дека таа институција е лоша, нефункционална и така натаму. Напротив, кога ви имате систем кој што не ја нуди услугата за граѓаните, лажните вести лесно го наоѓаат процепот и стануваат сојузници на граѓаните кои што инаку не би поверувале во таквиот тип на вести. Чи тоа е кај институциите. Медиумите, оставам конзистентен како и за другото, сметам дека се херои во ова време, кои што буквално се борат да ги изведат лажните од односно да ги изведат лажните од кредибилните, односно од реалните информации и вести. И тоа е нешто кое што мора да се призна, особено од властите. Не само за да се даде признание, туку за да се постави целта каде. Каде е добрата страна и каде е борбата? Најголем сојузник во оваа борба се медиумите. И мора да се каже, знаете дека под медиуми не говорам само за традиционалните, туку за кредибилните, важните онлайн медиуми, интернет портали со своји редакции и така натаму и така натаму. Секако дека доаѓаме и до образованието, кое што е многу важен, и тоа е долгорочен процес, и секако доаѓаме до личната одговорност, тоа значи дека секој од нас мора да гради критичко и креативно мислење, независно од времето во кое што се наоѓа, и особено да се става фокус на тоа да бидеме критични. Тоа не значи да бидеме критизери. Тоа значи да имаме свој став, да не се плашиме да го кажеме дури кога сме сами на масата, да не се плашиме да имаме различно мислење, и напротив, државата, институциите да охрабруваат различно мислење. Бидејќи, знаете како, ако од образованието продолжи она што во наше време беше зошто е тоа така, затоа што така пишува и затоа што така рече таа институција или затоа што така е правило, вие нема да изградите критички луѓе од најмала возраст, туку и кога ќе дојдат на возраст да имаат некакви основи за медиумска писменост, нема да ги имаат, бидејќи слепо ќе веруваат во информациите, и за крај дигиталната писменост, која што дефинитивно е иднината како дел од медиумската писменост, и мора да се вложи огромни напори тука, бидејќи дигитализацијата бара многу вештини, ако сакаме да ја користиме правилно. Благодарам.